Ова е моментално најголемата змија во светот, долга 7,6 метри и тешка 158 килограми. Луѓето со векови биле фасцинирани од влекачите, а приказните за џиновски анаконди и питони честопати се граничат со митови. Современата технологија ни овозможува прецизно да ги измериме и документираме најголемите примероци, а денес се занимаваме со актуелниот носител на рекордот. Мрежестите питони и анаконди се на врвот на листата по тежина и должина, но ние ќе се фокусираме на женката мрежест питон по име Медуза. Таа е сопственик на Гинисов рекорд за најдолга змија во светот што живее во заробеништво, а заинтересираните може да ја видат во живо во Канзас Сити во Америка. Измерена е во 2011 година со должина од 7,67 метри и тежина од околу 158 килограми. Со текот на времето стана вистинска атракција, а потребни се 20 луѓе за да ја подигнат од земја. Поголем примерок беше пронајден во 2016 година во Малезија под паднато дрво. Должината се проценува на 8 метри, а тежината на 250 килограми. Сепак, змијата починала неколку дена подоцна, веројатно поради стрес, па затоа не била официјално измерена и внесена во Гинисовата книга на рекорди.